СДС нема ниту грам одговорност кон сопствените граѓани. За само еден месец од нивното владение ги задолжија граѓаните за 60 милиона евра. Лицемерието на СДС сѐ повеќе доаѓа до израз. СДС, откако е на власт, секој ден ги задолжува граѓаните по 1 милион и 600 илјади евра. Потенцирам, секој ден изминатите месец дена, владата на СДС ги задолжуваше граѓаните по 1 милион и 600 илјади евра. СДС и Тевдовски велеа дека државата е презадолжена и тие ќе прекинат со задолжувањата. Очигледно ги лажеа граѓаните. Ниту државата е презадолжена, ниту пак престанаа со задолжувањата. СДС и Тевдовски ги уценуваа домашните банки дека ако купат од домашните обврзници или хартии од вредност, нема да им ги признаат. Уште една лага. Сега, не само што ги признаваат, туку и ги молат домашните банки да купуваат домашни обврзници. Тенденцијата на СДС со ова темпо на задолжување е да ги задолжи граѓаните за дополнителни 3 милијарди евра во наредните 4 години. СДС ги задолжија граѓаните за 60 милиона евра уште недојдени на власт, а не реализираа ниту еден проект. Нема 16 илјади денари просечна плата, нема 100 илјади денари плата за докторите, нема 1 километар од најавените 500 километра автопат. Згора на сѐ, велат дека ќе штедат и има пренатрупаност во администрацијата, а вработуваат секојдневно нови луѓе од НВО секторот на Сорос и новинари блиски до нив. Почитувани, ова е лицемерието на СДС, манипулирајќи ги граѓаните пред изборите, сѐ што им ветија ги излажаа. Граѓаните се навикнати на сериозна и одговорна влада, а не влада како на СДС, која секој ден ги задолжува и нема никаков план и рок за било кој проект во иднина. Благодарам.